Македонските ѕвезди ветерани во борење слободен стил на 15 ноември ќе се соберат во ресторанот Аледар во Кочани со цел да ја продолжат традицијата за продолжување на борбата и размена на искуства и идеи поврзани со овој некогашен најтрофеен спорт во нашата држава. Во организацииските активности е вклучен актуелниот член на управата на борачкиот клуб Спартак Орце Митров, кој го најави овој за борењето значаен собир. Во петок навечер, со почеток од 18 часот, во ресторан Аледар Кочани се организира собир на сите поранешни борачи, борачи ветерани од Македонија, дел од Бугарија, можеби и од Грција и малку пошироко. Значи, да се видиме сите борачи, да се сретнеме, да разговараме, да размениме искуство и за се тоа во интерес на борење. Се очекува во Кочани да пристигнат голем број познати имиња од борењето во нашата држава. Да, дружење, мали говори, доделување на плакети, треба да присуствуваат Шабан Трстена, Шабан Сиди, Насе Насев, Чифлиганец и повеќе тренери од Македонија, повеќе борачи со резултати. Владко Соколов од Кочани ќе биде нашиот за сега борач со најголем трофеј, втор на свето. Покрај дружењето, ветераните во боречкиот спорт ќе разменат искуства како борењето да се подигне на повисоко ниво и како младите да се мотивираат помасовно и поквалитетно да се занимаваат со овој спорт.